Значи, се наоѓаме пред Универзалната сала, значи, култното место за културни и музички настани во градот Скопје, која што е изградена 1966 година и која што во изминатиов период, значи од 1966 до сега, ја посетиле повеќе од 7 милиони посетители. За жал, таа веќе се наоѓа во очајна состојба и затворена е за употреба. Поради тоа, градот Скопје изготви проект со кој што целосно ќе се сруши Универзалната сала, ќе се направи нова универзална сала, практично тоа ќе биде конгресен центар, со оглед на тоа што ќе се задржи постојниот облик на оваа универзална сала, на куполата, меѓутоа ќе има доградено дополнителни простории, кај што ќе има простории кај што ќе може да се соберат по 200 луѓе, по 100 луѓе, за 30 и за 40 луѓе. Тоа се сали во кои што ќе може да се одржуваат различни манифестации. Покрај тоа, значи, ќе има и подземно паркирање, со кој што ќе можат посетителите на универзалната сала да дојдат и да се паркираат долу. Со претходната влада беше, на претходната влада беше донесен заклучок за финансирањето на универзалната сала, со оглед на тоа што капиталните инвестиции се сѐ уште под Владата на Република Македонија, значи во овој степен на процес на децентрализација. Меѓутоа, со оглед на тоа што оваа влада ги укина средствата кои што беа предвидени за универзалната сала, градот Скопје ќе изнајде начин и можности како да ја почне и да изгради оваа универзална сала, која што сметам дека ќе биде поново култен центар за културни и музички настани во градот Скопје. Сметам дека ова е неопходно потребен објект на градот Скопје, бидејќи е под надлежност на културна институција, наречена Конгресен центар Александар Македонски во градот Скопје. Благодарам. Вредноста на инвестицијата е 15 милиони евра. Имаше обвинувања пред некој ден од страна на вашиот противкандидат Петре Шилегов дека со овие инвестиции кои вие сте ги правеле, всушност сте го уништиле изгледот на градот Скопје. Имате ли коментар на тоа? Па видете, самите граѓани можат да пресудат дали е уништен изгледот на градот Скопје или не е уништен изгледот на градот Скопје. Значи, направено е тоа сѐ што е предвидено со деталните урбанистички планови. Благодарам.